Масонеријата е една од најстарите и најголеми светски организации со секуларен, неполитички и добротворен карактер. Нејзината мистична привечност е потрагата по оној, речиси, недоловлив принцип на единство и пријателство, поточно хармонија меѓу луѓе со сосема различни, па дури и сосема спротивставени филозофски, политички, религиозни и воопшто културни ставови и убедувања, кои, чекорејќи по разликите, може да останат тугинци и на вечна дистанца. Толеранцијата заснована на совеста и етичките вредности, смислата на секој хуманизам, токму она по која трага секој масон. Сушност по темелот на кој ќе го изгради собствениот живот. Освен принципот на толеранција, масонеријата нема никаква друга идеја на која ги темели своето постоење како организација. Конечно, толеранцијата на разликите е потполно индивидуален принцип. Оттаму и поимот слободно зидарство. Историските услови од почетокот на 18-тиот век, кои веќе го потикнуваат принципот на универзална толеранција, му овозможува на слободното зидарство да го формализира и да го објави своето постоење, основајќи ја првата голема ложа на 24 јуни 1770 година во Лондон. За слободното зидарство во Македонија постојат повеќе легенди и предпоставки, но и документирани податоци за угледни членови во масонското братство, особено во втората половина на 19-тиот век. Сложените историски игри на Балканот не создаре услови да се формира и осветли самостојна и суверена масонска организација, така што македонците кои биле иницирани работеле под јурисдикција на повеќе масонски ложи кои делувале активно на балканските простори во тоа време. Затоа, со гордост можеме да кажеме дека оваа генерација современи масони ја реализираше пионерската мисија за основање и консекрирање на историски првата суверена, регуларна, голема ложа на Македонија. Свечениот и ритуален чин на воведување светло се одржа на 30 септември 2005 година во Скопје, со церемонија лично водена од проголемиот мајстор на Обединетата голема ложа на Англија, најстарата и најавторитетна ложа во светот, меѓу масоните често нарекувана и мајка ложа. Големата ложа на Македонија сосема заслужено влезе на големата порта во ова глобално семејство на регуларни големи ложи во светот. И иако една од најмладите, со посветена работа, брзо се етаблираше како една од најреспектираните големи ложи во современијево. Слободната масонерија во демократските општества на 21-виот век демонстрира искрена отвореност и транспарентност. Таа денес е значајна и релевантна за модерните хумани општества, може би повеќе од било кога претходно во историјата. Во таа смисла, масонското лидерство денес се соочува со динамичните промени и предизвиците на новиот милениум. Проактивно се реорганизира и адаптира за да може ефикасно да одговори на отворените хуманистички општества и принципите наметнати и прифатени од новото време, но без притоа да направи компромиси или суштински отстапки од основните вредности и древните принципи и начела на масонеријата.